Би сакал да бидам јасен околу една работа. Парите кои што ги даваме денес се всушност дополнување на она што веќе постои. Реформската агенда и распределбата според неа за Северна Македонија е 750,4 милиони евра, покрај тековните ИПА програми кои што надминуваат 500 милиони евра во чисти грантови за финансирање. Со овие финансиски распределби и јасната политичка поддршка, реформската агенда од Планот за раст е досега невидена можност за земјата да ги забрза клучните придобивки од членството на ЕУ, како и да ја зголеми економската конвергентност пред пристапувањето. Преку овој план, граѓаните ќе можат јасно да ги согледат конкретните резултати и ефектите од реформите, од подобрувањето на деловното опкружување и отварањето на нови работни места, до поголема економска конкурентност и зајакнати демократски институции. На овој начин, планот не само што ќе ја зголеми видливоста на активностите што ги реализираме со помош на Европската Унија, туку и ќе ја засили довербата на граѓаните во реформскиот процес и во самата европска иднина на нашата земја.